Поштовани гледачи, добре дојдовте во најновото издание на емисијата Агроинфо на ТВ канал ВИС. Изминативе денови премиерот Димитар Ковачевски заедно со министерот за земјоделство Љупчо Николовски беа во посета на браната Конско, која што според она што го изјавија е 80% со завршени градежни активности. За важноста на браната Конско, не само за економијата, туку и за земјоделството, кое што е дел од целите економски процеси, да слушнеме од изјавите на премиерот и ресорниот министер. Се наоѓаме на местото каде што се гради еден од најголемите капитални проекти на Министерството за земјоделство, но и еден од најголемите капитални проекти воопшто во нашата држава, браната Конско. Особено ми е драго што градежните работи се одвиваат според предвидената динамика и веќе над 80% од изградбата е завршена. Се работи за најголем инфраструктурен проект во Гевгелискиот регион, каков што немало во изминативе 50 години. Оваа вештачка акумулација позитивно ќе влијае на регионот од повеќе аспекти. Клучната функција на браната Конско, како дел од хидросистемот Гевгелиско поле, е навремено обезбедување на чиста вода за наводнување на земјоделските површини. Со тоа се создаваат неопходни услови за развој на конкурентно земјоделство, зголемување на производството на храна и на регионалниот економски развој. Со изградбата на браната се обезбедува наводнување на нови 4000 хектари земјоделско земјиште. Освен за наводнување, акумулацијата ќе се користи и за производство на електрична енергија, но и за развој на туризмот, риболовот, спортот и рекреацијата, што му дава една нова димензија на овој крај. Како влада која што во изминатиот период покажа грижа за секоја дејност од општеството, за секој граѓанин, продолжуваме да вложуваме во секој сегмент, во се, што во оваа светска криза ќе придонесе за поголемо домашно производство и поттикнување на економијата. Затоа ставаме силен фокус на земјоделството како еден од двигателите на македонската економија. Во овие кризни времења, освен со интервентни субвенции, го помагаме земјоделството и земјоделците со вложување во капитални проекти, кои се со трајни вредности и на долг рок овозможуваат одржливо земјоделско производство. Оваа брана заедно со останатите инвестиции во водостопанството, како што изградбата на системите на заводнување, се дел од Националниот план за производство на храна, што за прв пат го донесе оваа влада, како план кој на среден и на долг рок ќе значи зголемено производство на домашна храна и увозна независност. Со поволни услови и државна помош се поттикнуваат земјоделците да се насочат кон зголемено производство на стратешки земјоделски култури, да се искористат ресурсите, да се зголеми производството и залихите за домашните преработувачки капацитети. Дополнително, заради зголемување на производството на стратешки земјоделски култури, особено на пченицата и пченката, дополнителни 6000 хектари државно земјиште е подготвено да биде поделено на земјоделците кои ќе добијат и заради зголемено производство и зголемени субвенции. Сакам да упатам честитки до изведувачите, до компанијата изведувач, до компанијата која што врзи надзор, до сите инженери, до сите работници кои што работат на изградбата на овој голем проект. Сакам да им честитам за досегашната успешна реализација и очекувам со исто овакво темпо да заврши комплетната изградба на браната. Воедно, благодарност и до Министерството за земјоделство за максималната посветеност да имаме успешен проект од кој бенефит имаат и граѓаните и државата. Денес во нашата држава е голем ден, затоа зашто денес ја одбележуваме смртта на нашиот најголем македонски основач и водач на нашата македонска револуционерна борба. Денес го одбележуваме денот на Гоце Делчев и нема подобар пример за негово славење како на нашата генерација, на генерациите пред нас, на генерациите после нас, да бидеме на едно место собрани, тука, представници како на консултантска куќа од Германија, кои што имаат вработени и од Германија, и од Холандија, представници на
компанија изведувач кои што имаат вработени од целиот Балкан, представници на наши инженери од сите градови, на наши вработени од сите градови на државата, представници на сите заедници кои што живеат во државата, затоа зашто Гоце Делчев се бореше и поколенијата после него за независна македонска држава, која што држава ќе биде просперитетна, држава која што ќе биде економски развиена, држава која што ја направивме членка на НАТО, држава која што е на чекор за влез во Европската унија, но држава која што заедно со своите граѓани, заедно со сите наши стратешки партнери, заедно со сите наши соседи, ќе представува место кое што ќе биде место за развој на демократијата, развој на социјалната правда и место за економски просперитет на сите граѓани. Најголемиот капитален водоснабдителен објект во последните 50 години во овој регион е токму овој објект позади нас. Тоа е браната Конско, инвестиција која што не прави горда, заради тоа што се реализира токму преку буџетот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Средствата кои што се вложени токму овде во општина Гевгелија за изградба на оваа брана, што подразбира ново вештачко езеро, акумулација и нов систем за наводнување за околу 4000 хектари директно преку акумулацијата, но вкупно преку целокупниот систем околу 8000 хектари земјоделски површини ќе бидат под модерен систем за воднување, што представува вистинско богатство за развој на нашата македонска економија. Навременото и редовно наводнување на земјоделските површини, кое што ќе го возможи оваа брана, е клучен предуслов за квалитетно домашно производство. Изминатите години ова беше голем проблем за земјоделците и ги зголемуваше производствените трошоци. Токму ваквите објекти, токму браната Конско и сличните и останати проекти ќе обезбедат потребна вода за наводнување во текот на целата година. Токму затоа во 2017 година силно се заложивме да покрај другите политики да започнат со реализација и токму овие големи капитални објекти на Министерството и на нашата држава. Браната Конско е дел од хидросистемот Гевгелиско поле, кој што опфаќа 3 подсистеми за наводнување, тоа е Гевгелија, Дојран и Богданци. Со завршувањето на овој капацитет, како што кажав, и со системот за наводнување, очекуваме 8000 хектари од целиот овој регион да бидат под систем за наводнување. Инвестициите во водостопанството се особено важни, кога целиот фокус како влада ни е токму насочен кон домашното производство. Затоа и во Националниот план за производство на храна, еден од столбовите покрај мерките и политиките кои што ги спомена премиерот, се и капиталните инвестиции во системите за наводнување. Ако 30 години не имавме доволно внимание токму на она што е вистинска потреба за развој на модерно и конкурентно земјоделство, денеска со сите сили Министерството и владата е насочена за изградба на нови системи за наводнување и за рехабилитација на постојните. Само во овој месец, да потсетам, дека започна со изградба системот за наводнување во Конопница, во Пишица, малиот систем за наводнување во Теарце, во финална фаза е системот за наводнување во Славишко поле, а веќе го завршивме во овој период и хидросистемот Чаушица во Струмичко. Дополнително започнуваат со работа или оваа година ќе бидеме фокусирани на уште нови инвестиции токму во време на светска криза да продолжиме со капиталните проекти на Министерството. Тоа се системот за наводнување во Сопот, во Новаци и многу други мали системи за наводнување за кои што имаме и европска поддршка. Исто така, 2017 година започна, а и продолжува со работа и реализација капиталниот проект Равен Речица, каде што имаме систем за наводнување во целиот полог. Минатата година го пуштивме, односно заврши втората фаза од Јужно-Вардарска долина, новиот систем за наводнување кој што е пример за капитални инвестиции во износ од 24 милиони евра за околу 2000 хектари земјоделско земјиште кое што денеска го има токму овој модерен систем за наводнување. Сега интензивно работиме и на почеток на нови инвестиции во наредниот период. Токму затоа со КФ
банката, преку програмата на владата, веќе се склучија договорите за нови 120 милиони евра поддршка за нови системи за наводнување. Тоа е системот за наводнување тука во Конско, за кој што физибилити студијата ќе биде готова токму во периодот кога веќе и браната ќе биде готова, но исто така и за системите за наводнување Страиште, Лисиче во Велес и Пепелиште во Неготин. Сето ова значи дека речиси на целата територија на нашата земја, каде што имаме региони со големо земјоделско производство, сме со целосен фокус да започнеме проекти за модерни хидросистеми кои што навистина ќе го подобрат конкурентното земјоделство. Пред 2 недели информиравме дека системите за наводнување на целата територија на нашата држава се чистени и се способени за работа, со што сезоната за наводнување може да започне. Во услови на видливи климатски промени на глобално ниво, нашите модерни брани, акумулации и системи за наводнување кои користат подземни цевководи и модерна хидрантска мрежа, со нив загубите за вода на вода ќе бидат сведени на минимум. Се грижиме секоја капка вода да стигне до нивите, да нема загуби и да нема големи трошоци за наводнување. И тоа што можеби 30 години не било направено, навистина како генерација да го направиме. Одговорно и навремено обезбедуваме доволно количество вода за наводнување на нашите стратешки култури со цел зголемено домашно производство кое што треба да остане тука, но и да се фокусираме на модерно, одржливо, конкурентно и стабилно земјоделско производство кое што ќе ја движи македонската економија напред. На крајот, после премиерот, и јас сакам да се заблагодарам и на фирмата изведувач, на управата за водостопанство, на представниците на Министерството, на Министерството за транспорт, на останатите институции, на ГИМ и на сите оние вработени, посветени работници кои што се вложија да денеска во еден краток временски период и во време на светска криза кажеме дека 80% од работите на овој капитален проект вреден 40 милиони евра се веќе завршени и ова лето 2022 овој објект да биде пуштен во употреба, а сите заедно да продолжиме да се грижиме и да градиме уште нови и многу капитални објекти кои што ќе значат за македонската економија. Благодарам. Земјоделците во Струмичко се мислат дали да засадат нови култури, откако пролетната зелка ја продадоа многу ефтино. Се жалат на тројното зголемување на репроматеријалите, но и тоа што досега немаат помош од интервентниот фонд. Бербата на пролетната зелка во Струмичко привршува. Земјоделците ги прибираат последните количини кои ги предаваат за десетина денари за килограм. Митко Анастасов од Робово вели дека пласманот на зелката годинава бил катастрофален и не најавува успешна сезона за земјоделците кои се соочија со високи цени на земјоделските репроматеријали и ниски откупни цени. Тој не знае дали воопшто да инвестира во нова реколта. И сега се мислам дали да го вадам, дали да дојдам да го инстанирам. Веќе човеци работат, га ништо не ќе да вада, зашо да дава пари по неа. Ја и ѓубре вештачко. А на таа зелка јас треба да и турам ѓубре сега. А за ваа година како што ода сега не очекувам ништо. Значи ќе работаме џабе. Билим ти не ми се ни сада пипер. Ако го садам треба да го работам, после ќе го земат за чабе. И он ќе 10 динара сигурно. Разочараност има и Каице Терзиев. Тој ги спремаше површините со зелка да ги наводнува со мотори кои работат на гориво. Има околу 2 хектари засадено со зеленчук. Вели дека ништо не останува за семејството и покрај големиот труд и големите трошоци, а треба да се сади црвена пиперка. Сега треба да садиме пипер, тракторот бучат, работат, нафта скапа, ушто ќе покриеме трошко. Ѓубре сака да тураме, а сака треба да садиме. Што ќе живееме, не знам што ќе живееме. И кад ќе обстанеме едно кило бензине 100 динара веќе. А сака ќе опнеме да вадиме пипере, познем куртовот што не знам. Не знам кад ќе обстанеме. Не може да обстанеме, нема да тураме ѓубрина, нема да тураме што ќе се роди това. А и од се роди што ќе го дадеме само трговците да живеат. Земјоделците од Струмичко за лошиот пласман и ниските откупни цени реагира и со протести во Струмица. Тогаш се формираше работна група која ќе го следи откупот. Се разговараше земјоделците да добијат по 5 динари за килограм предадена зелка од интервентниот фонд, од што засега нема ништо. Привршува бербата на зелката во Струмичко. Во овие пластеници земјоделците веднаш ќе ги отпочнат активностите за одгледување на црвени пиперки.
но постои страф и неизвестност по која цена ќе ги продаваат, имајќи во предвид зголемените цени на земјоделските репроматеријали, но и се повисоките цени на нафтените деривати. Како што знаете, во емисијата Агроинфо одвојуваме минути за стручните совети кои што за вас земјоделците ги дава Игор Ивановски, магистар по земјоделски науки. Добар ден, почитувани. Еве повторно почетоков на денешниот прилог е презентација на новите производи од страна кои што се увезувате и дистрибутират на Фалком Струмица. Фалком Струмица кој што исто така не само што е застапен со голем број на производи од областта на земјоделието, каде што спаѓа и репроматеријалите, каде што спаѓаат течните, кристалните ѓубриви и така. Натаму него има и повеќе земјоделски аптеки овдека во Струмичкиот регион, каде што врши и продажба на мало на се што е потребно за добивање на едно квалитетно земјоделско производство. Овој пат, почитувани гледачи, кога станува за збор за Фалком, би сакал да проговорам за нешто ново, а тоа е нова палета на органоподобрувачи течни ѓубрива, специјални ѓубрива од типот на Динамакс, каде што се карактеризираат по тоа што дават пред се подобрување на структурата на почвата, а исто така и нормален раст и развој на самите растенија. Еве, ќе би почнал со Динамакс, каде што доминатен е борий цинк. Карактеристично за овој тип на ѓубрива, од типот на Динамакс, е тоа што во својот состав почитувани имат органски материи, потоа различни стимулатори, кои што овозможуваат растението целиот физиолошки процес да го изведува правилно, забрзано и како што треба. Исто така, една од предностите на Динамакс е тоа што pH на овие течни подобрувачи специјални ѓубрива е доста ниска, кој што пак од своја страна е позитивно, затоа што знаеме овдека најчесто над 80% pH или киселост или алкалноста на почвата во Струмичкиот регион е многу висока. Значи 8 нешто, 7,80, кој што создава неповолна клима за развојот на растенијата. Значи, со помошта на употребата на Динамиксот и Динамаксот, ова се Динамаксот, а ова е Динамиксот, ќе овозможите да го подобрите pH и структурата на почвата. Динамаксот борий цинк се карактеризира со тоа што во својот состав создават, рековме, органски материја, азот, микроелементи, кај што доминатен е борий цинк. Може да оди во систем капка по капка, но може да оди и фолијарно, кој што од своја страна овозможува и му дава една предност при оплодувањето на цветовите. Кога стану збор за Агроглобал Скопје, овој пат би проговорил нешто за Тутафорт Б. Тутафорт Б е исто така органско специјално ѓубриво, но овдека би истакнал дека станува збор за ѓубриво кој што врши биолошка заштита на растенијата против инсектот познат Тута абсолута. Многу расширено овдека во Струмичкиот регион и целата држава. Знаеме дека веќе не само доматите, него за жал и зелката и другите градинарски култури се нападнати од Тута абсолута, што прават големи штети. Специјално за Тутафорт е тоа што содржи компоненти, биолошки, природни компоненти, кои што кога ќе се испраскат или третират на самото растение превентивно, создават една неповолна клима, неповолна средина кај што растенијата, инсектите од Тута абсолута не можат и да се развиват нормално, да се хранат. Едноставно не се размножуваат редовно, доаѓа до нивно брзо изумирање и уништување. Затоа, мој совет и мој препорака редовно, превентивно, да си го прскате, па и уберба, затоа што е еколошко, Тутафорт, доза на употреба најчесто е 0,2 или 20 мл во 10 литра вода, со апликација на целата површина, без страх дали при тоа ќе има, да речеме, берба или не рековме, затоа што е еколошко. Кога станува збор за од овие природни ѓубрива,
Сега ви спомнам нешто од Агроуник, односно Славол. Знаеме дека палетата на Славол всушност се карактеризира со тоа што во својот состав или сите производи се добиени од микроорганизми. Така, од природни нештетни микроорганизми, бактерии, по пат на ферментација е добиен хормонот ауксин, растителен хормон кој што растенијата ги тера да растат и да се развиват. Од палетата на Славол, послат Славол, како што е овој Славолот, потима Славол ВВЛ и Славол С. Славол се карактеризира со тоа што иако сите може да се фолиарно употребат, мислам Славол и Славол ВВЛ, Славолот, овој Славол е послабо концентриран и при фолиарна апликација треба повеќе да се употреби и затоа најчесто се употребува во систем капка по капка. Го стимулира растението да расте, да се развива, значи ауксинот. Да речеме, Славолот С се употреба, има најголема концентрација и он се потопува семето и овозможува да семето лесно рти, односно поникнување на самото семе. Доза на употреба на овој Славол е 1 литар на декар при фертилигација систем капка по капка. За крај на оваа емисија да погледнеме агрозанимливости.
Почитувани, тоа беше се во ова најново издание на емисијата Агроинфо на ТВ канал ВИС. Благодарност за вниманието со кое не следевте. Пријатно.